На 24. декември 2021 година полициски службеници од полициската станица Пробиштип ги лишеле од слобода ГГ34, ЈМ38 и ДП32 години тројцата од село Железница Кратовско затоа што во 20 минути по полнок пред угостителски објект на улицата Миро Барага во Пробиштип агресивно се однесувале кон полициски службеници кои преземале службени дејствија. По документирање на случајот против лицата ќе бидат поднесени соодветни поднесоци.